Господин Рамадани, благодарам што прифативте да бидете дел од ова интервју за Цивил Медија. Како за почеток? Молам. Како ќе го оцените општествено-политичкиот амбиент и реториката на претседателските кандидати во пресрет на изборите во Северна Македонија? Морам да ви кажам дека очекував дека сепак кога се конкурира за претседател на државата, нормално е да се очекува дека кандидатите ќе имат еден вокабулар, односно реторика која е надпросечна во однос на тоа што е интелектуалност, во однос на тоа поставување на политички тези и нивното презентирање пред нивните очекувани бирачи, но како што поминува времето, дел од кандидатите не бираат многу зборови од една висока подигната, да речеме, интелектуална вредност, паѓаат понекогаш во дали од самиот момент или дури би рекол може би подбуцнати од самите лидери нивни партиски, имаме вокабулар кој не доликува на кандидат за претседател на држава. Мислам дека последното што успеав да го видам, односно да го чујам, е тоа што интелектуалката господја Силјановска против кандидатот актуелен претседател Пендаровски упати некои така квалификации кои се надвор од тоа што е политика и надвор од тие разини кои треба да ги опфаќа во незиниот говор, омалажувајќи го и подсетувајќи се на некои времиња кога не бил претседател, односно кога бил студент и така натаму. Во однос на кандидатите албанци во овој случај од фронтот за Европа и Влен, мислам дека досега барем покажа и нивната дебата која беше организирана и реализирана, умерено, мислам дека беше на ниво и тие критики што се упатуваат меѓу себе, сепак се критики кои се во рамките на дозволеното, односно во рамките на тоа што значи една конкуренција. Мислам тука за господинот Аравари и господинот Османи. Другите кандидати кои мислам дека тие се свесни колку им е радиусот политички и влијателниот радиус кај граѓаните и полека или сигурно како да се помируваат со фактите дека треба да кажат нешто, меѓутоа нема да бидат тие кои ќе донесат одлуки од ниво на еден претседател. Кога сме тука, мислам дека ингеренциите на претседателот се јасни, но дали мислите дека кандидати се држат во тие рамки? Повремено, понекогаш се држат, понекогаш кажуваат и работи, односно ветуваат нешто што не е во рамките на нивните ингеренции, затоа што тие, ако ништо друго, треба да ги прочитат тие членови во Уставот од 79 до 87 и таму, мислам, таксативно, како што е во Уставот, нивните ингеренции не се тоа што кажуваат низ таа кампања, меѓутоа мораме да кажеме дека и сите кандидати не ги исполнуваат сите тие услови, односно немаат перформанси за да
за одговорат на таква висока функција во државата предвидена и со Уставот, затоа што пред се треба да имат добри сознанија, односно добри познавања во надворешната политика и дипломатија, треба да имаат добри познавања во однос на безбедноста, сега уште е покомплицирана затоа што сепак сме членка на НАТО, а во исто време и председател на државата е и врховен командант на армијата. Да. Така што тие се клучни ингеренции, односно компетенции, ако имат некои права и за да предложат кандидати за Советот на суди во Уставниот суд и така натаму, за амбасадори. Така што мислам дека понекогаш под влијание на партиите и кога им стојат до нив председатели на одредени партии, тогаш мислам дека како да се милуваат да кажат нешто што ќе им се допаѓа на нивните председатели, односно лидери во партиите. Сега да се вратиме во тоа што мислам дека го поделува ово општество во целина. Тука сегаш се и ќе бидат уставните измени, но како ги оценуваат барањата на албанските партии, тука мислам изборот на председател да биде во собрание, формулацијата од 20% за да се замени со албанскиот јазик. Ова прашање го поставам поради фактот дека се добива впечаток дека, условно кажано, македонската страна, македонските партии, секојаш анблок ја одбива секое барање. Каде е стравот? Дали се легитимни овие стравови? Всушност, дали постојат? Јас не само во вашиот медиум и во другите медиуми го повторувам тоа, пошто сметам дека имам компетенции кои се базира на моето искуство политичко и како пратеник и долги години се бавам со евроатлантски вредности. Ние првиот председател да го биравме во собрание, господин Глигоров, и ако беше бирам во собранието, тој беше прав татко на нацијата. Затоа што сепак неговиот збор значеше многу за одредени одлуки кои беа тогаш многу значајни кога се создаваше независна Македонија. Исто така тој во континуитет ги следеше и седниците на парламентот, посебно кога имаше точки кои се многу важни во однос на градење на тие државни атрибути и апсолутно не се разликуваше од тоа дали беше биран на слободни избори или непосредни. Меѓутоа, после тоа се одеше на тоа да биде биран во непосредни избори и тоа се случуваше за неговиот втор мандат. Без разлика дали се прифаќа или не се прифаќа одреден предлог, одредена идеја, мислам дека самиот предлог не е надвор од тоа што не се случува дали во соседството или некаде во Европа. Имаме полно примери ние каде што се бира председателот во собрание и во соседна Косово. Од прилика ги има истите компетенции што ги има председателот кој се бира на непосредни избори. Реакцијата може да биде дека не е време да почекаме, може би треба и во Уставот некоја генералка во однос на прочистување како промени во Уставот понатаму, затоа што кога се приближуваш или доближуваш до членството во Европска Унија, сакаш не сакаш ќе имаме промени во Уставот, затоа што одредени атрибути државни автоматски се пренесуваат во Европската Унија, затоа што ние сами сме барали да бидеме дел од таа Европска Унија. Така што
не треба да се одбива тоа така Unblock. наречено амблок во ѓон. А може да се разговара меѓу политичките партии или политичките чинители, но не да се даде некоја квалификација или да се каже Одбива. да се одбива со тоа дека ова е националистичко барање. Да. Апсолутно не е тоа, не кореспондира со реалноста и со здрав разум во политиката, затоа што тоа е барање кое постои, мислам, како такво во Европска Унија и во многу држави. Туку треба да се прифати како предлог за кој може да се разговара и толку. Што според вас значи укинувањето на трите политички договори? Охридскиот, договорот од Преспа и францускиот предлог, кој сега е преговарачка рамка за Европската Унија. Прво, дали е можно? А второ, ако навистина би се случило тоа, тогаш какви се последиците за општеството и државата во целина? Овие се Пошто имаме една партија, политичка партија, што заговара дека може... Мене ми е јасно дека одредени кандидати сакаат по секоја цена да го комплицираат патот на Северна Македонија кон членство во Европска Унија, а во исто време како да се заинтересирани да создават тензии меѓуетнички и политички и во државата. Јас тие ги сметам како така наречени класични совранисти кои мислат дека Македонија може да постои без другите, без никаква инфлуенција, односно влијание од Европска Унија или Соединените Американски држави, односно евроатлантскиот свет, би кажал. И такво нешто, кога би било од незнаење, би им простил. Меѓутоа, не можам да им простам дека е од незнаење, затоа што се работи и за, како што тие велат, или се само кажуваат дека се интелектуалци пар екселанс, како професорки, како нивните успешни предавања пред студенти и така натаму. Сепак, бавење со политика е одговорност. Интелектуалците можат да кажат се и се што во нивна одговорност, меѓутоа тоа не мора да значи дека ќе ја турнат државата во некоја темница или во некаков слеп пат. Ако, да речеме, нивна вистина и верување дека може да ги променат, односно да ги укинат, дали тоа е Охридски, Преспански или договор со Бугарија, па сменување и преговарачката рамка со Европска Унија, тоа е една авантура која може да ја внесе Македонија во некаков тунел без излез, така, или темница, која никако не треба да се прифати. Меѓутоа, во овој случај би се обратил до граѓаните на Република Северна Македонија да не си дозволат вакви кандидати да се поигруваат со нивната интелигенција и нивното знаење, затоа што тоа е на еден начин да ги подчиниш граѓаните, односно да им кажеш дека вие ништо не знаете и не можете без мене. Сета реторика е многу деструктивна. Па морам да ви кажам дека и понекогаш и како што ги гледам, дури е и патетична. Посебно тоа го гледам кај господја Ванковска
и господја Цилјановска, кои на еден начин пред граѓаните или пред јавноста сакат да се наметнуваат како интелектуалци за кои, односно без нив не може Северна Македонија, но морам да ви кажам дека денеска имаме интелектуалци, млади луѓе кои веќе добиваат признанија и во светот, дали се во 2% нецитирани научници, таков имам и јас дома. Така што, меѓутоа, тој што го имам јас дома, кога се зборува за политика и политички одлуки, секогаш ми дава мене предност. Затоа што сепак портфолиото негово е научник. Имаме ситуации каде што и овие актуелните градоначалници понекогаш сакаат да бидат присутни во таа висока политика. Па сега ајде и да го признаеме фактот дека сепак се кандидати за председател. Меѓутоа нивните настапи се на еден начин Но сепак не би сакал дека е тоа демагогија, но јасно е дека нема да се пробиват, односно да поминат на вториот круг на избор за председател. Меѓутоа, тие како што кога беа во синород на нивните општини, сепак имале повише луѓе околу нив. И како што мора да одат низ кампања по градовите на државата, гледат дека се помалку луѓе има околу нив, што значи дека некои им кажува дека доволно ви беше до тука, вратете се таму и завршете ја работата за што сте бирани од граѓаните во вашите општини. Сега ќе излеземе малку надвор од нашата политичка орбита и ќе разговараме малку пошироко со 131 глас за, 29 против, 11 воздржани. Парламентарно собрание го поддржа членството на Косово во Советот на Европа на пленарната седница во Страсбург. Што според вас значи ова за Косово, прво, и второ за регионот? Што се однесува до членството на Косово во Советот на Европа, овој процес е уште од порано отпочнат. Ние знаеме дека Косово веќе аплицираше и за да биде членка на НАТО и членка на Европска Унија. Меѓутоа се разбира дека има еден редослед за да ги поминаш одредени институции европски, за да можеш да стигнеш во тоа што ти е крајна цел, како независна држава. Впрочем, и ние имавме таков од низ институциите меѓународни, односно во европски. И јас се сеќавам дека во Советот на Европа ние леговме некаде 97, може би 6, не сум сигурен. Меѓутоа, тоа е тоа. Од самото гласење, расположение кај пратениците во Советот на Европа се види дека една огромно мнозинство, преку тоа што е двотретинско, гласа да Косово понатаму останува таа процедура до Совет, односно таа комисија, Совет на министрите на државите. Меѓутоа, тоа скоро е сигурно дека ќе има добар крај завршен за финален за Косово и ќе биде членка на Советот на Европа, затоа што оди во прилог на Советот на Европа, дури оди во прилог и на државите кои се против. Во овој случај Србија. Затоа што ако покажуваш интерес дека србите во Косово ги немаат правата, човекови права немаат доволно, тогаш им даваш шанса на структурите во Косово, односно на граѓаните да можат да се жалат до судот на Страсбург, односно судот европски,
каде што би ја нашле нивната правда. Така што тоа е добро и за нас како држава. Мислам дека секој од добар кон овие институции на Косово, тоа значи дека ќе бидеме во евроатлантската сфера заедно, а тоа значи повише, односно да повеќе соработка, по-добро соседство, иако добри ни се односите во целина со косовските структури, дали се политички чинители или други. Но едно што загрижува во моментот и мислам дека е многу дискутабилно во оваа ситуација, таму представникот на ВМРО ДПМН е пратеникот. Да, тоа ми беше следното прашање. Како коментирате пратеникот неодењето на пратениците на ВМРО? Не беше присутен и со оправдување дека е зафатен со кампањата. Он не е кандидат за председател. Кампањата за пратеници уште не е отпочната, така што тоа оправдување мислам дека е прозирна и се гледа дека ставот на ВМРО ДПМН веројатно е и бил да не се гласа за да биде Косово членка на Советот на Европа. И тоа веќе оди во прилог на политиката, српската политика, односно политиката на Вучич, и ги пореметува малку сега односите не помеѓу државите Косово, Македонија, Северна Македонија, него па можам да кажам дека се рефлектира и тука. Посебно лоша услуга им направи на опозицијата албанска, Влен, затоа што во исто време ти ги повикуваш, ајде заедно да правиме влада, а во исто време ти ги им правиш проблем во тоа што се односи со косовската влада која ја води Албин Курти. Ако веќе имаш знаење и го оправдуваш вмешањето на Албин Курти тука заедно со Влен да бидат учесници на овие избори, а во исто време очекуваш дека токму со тие ќе направиш влада, тогаш тоа се коси со логиката на однесувањето. И мислам дека Мислите дека ќе рефлектира во ова насока? Па јас мислам дека уште денеска веќе има реакции, има разни толкувања и мислам дека ќе рефлектира за опозицијата. Албанска тука, тоа е лоша услуга, лоша порака. Лоша порака, да. Затоа што сега споредува, да речеме, еден Никола Груевски кој избега од државата во некое време со повикување дека Мицковски е подобар од него, од Влен, нели? Сега доаѓаме до еден заклучок дека Никола Груевски ја призна Косово како независна држава, а Мицковски немаше смелост, значи да го прати неговиот пратеник, а во исто време висока функција има и во тој нивниот комитет, председателство, да оди и да го даде својот глас. Тоа е и за многу други одлуки. Не знам зашто во ВМРО ДПМН се провлекува некаков кукавичлук во однос на некои работи кои се одлуки за државата. Посебно одлуки кои даваат посебно место во евроатлантските земји.
Меѓутоа, тоа е тоа. Мислам дека се потврдува фактот дека во нивните структури има проруско влијание и има од тие кои не сакат Северна Македонија да биде членка и на Европска унија. Впрочем, нивниот руски амбасадор во Подгорица, во Црна Гора, јавно излезе и кажа дека ние работиме и на тоа да го попречиме патот на земјите од Западен Балкан да бидат членки на Европска унија. Порано за НАТО беа против, не за Европска унија. Во последно време, значи и тоа изгледува на виделина. Така што тие се моменти кои ја разбрануваат и јавноста, односно политичката јавност во Северна Македонија. Што мислите дека ќе има реперкусии? Па има, посебно кога ние знаеме и треба тоа да биде јасно дека албанците во Северна Македонија се многу чувствителни во однос на Косово, затоа што со Косово имаат премногу заеднички работи, семејни, а во исто време се заинтересирани во тој од кон членство во Европска унија, како што беше и во НАТО, со Албанија, со другите земји од регионот, треба да внимават македонските така наречени лидери кои се спротивставуваат на овој од заеднички кон Европска унија, затоа што тоа автоматски се рефлектира во односите внатре меѓу етнички. Тоа дека сите тие постапки се сведуваат на тоа дека ние ништо не правиме против албанците, него сме против ДУИ. И тоа е еден вид грешка, затоа што актуелно и последните 20 години први како представници на албанците и во државата, и значи во владата, и во собранието, и во локалната самоуправа секаде доминира ДУИ. Кога доминира ДУИ, тоа значи дека тука се албанците. И трето, мислам дека ако се продолжи вака на секој митинг, главна тема за напад кон некој субјект или некој кандидат е ДУИ или Али Амети, тоа е грешка, затоа што тоа значи дека секој ден Али Амети добива пратеник плюс. Особено во реториката, дајте ми 61 пратеник. Реториката 61 пратеник не е националистичка, туку нешто повеќе. Тоа е шовенизам веќе. Затоа што ти не сакаш во политичките одлуки да учествува еден дел од народот во Северна Македонија, кој е 25-30%. Тоа е голема грешка. Не знам зошто се оди на тоа да по секоја цена да има тензии. На крајот на краиштата, јас како што ги гледам работите, ДУИ со Али Амети веќе не гледат конкурент во албанскиот блок на политичките партии. Тие веќе влегуваат во една политичка трка, односно конкуренција со ВМРО-ДПМН и Социјалдемократскиот сојуз. Затоа што со самиот факт дека и другите делови од народи, значи 9 партии веќе има во ДУИ, тие веќе имат амбиции да бидат политички субјект, односно коалиција една нова. Затоа ние во СДС имаме коалиција на СДС, имаме коалиција на ВМРО-ДПМН, сега имаме коалиција на ДУИ. Велами со други делови од народи.
како што се бошњаците, ромите, турците и така натаму. Така што тие се амбициите и овие амбиции јас ги сметам дека се многу нормални, затоа што во исто време вклучуваш во политички одлуки и други делови од народи кои сепак се автоктони и тука се. Да. И тука престижот и репутацијата на Али Амети веќе скокнува нагоре. Затоа што критериумите, стандардите, копенхашките, европските се такви што даваат буст, даваат поддршка на вакво делување во политиката. Македонија на вистина треба да се го смени јазикот, е цитат на поранешниот српски министер Александар Вулин, кога кажува заедно со името и историјата како што бараат бугарите, мислам да го смени. На вистина е глупаво да користат речник во кој немаат зборови за чест, благодарност, пријателство, слобода и срам. Ова реакција е како најава на министерот Бујар Османи дека Македонија ќе биде ко-спонзор на резолуцијата на Обединетите нации за Сребреница. Но тој не е единствениот. Како би го коментирале овие изјави на српските представници? А што и да очекуваш од еден Вулин, кој прво он беше шеф на таа БИА, како се вика, таинствената полиција на Србија, во исто време главен и најпосакуван пулен на Путиновата Русија. И он тоа не го крие, он е, како да кажам, руски експонент во Србија и во целиот регион балкански тука, кој На ова се надоврза и српскиот пратеник во собранието Иван Стоилковиќ. Да, баш тоа сакам да го спомнувам, затоа што тој Стоилковиќ си држеше колку му беше, мислам, позицијата да биде еден стравствен навивач на Путин. И е дел од коалицијата на ВМРО, ДПМН. Таков е тој. И веруете ми дека не можам да ги разберам односно како прогресираат во негативна смисла од некои политичари. Јас Стоилковиќ го знам од кога бевме колеги, пратеници во собранието. Тој во почетокот беше одмерен, вака, дури мислам дека да, беше дел од коалицијата на СДСМ, Социјалдемократскиот сојуз. Сега он дава изјави кои не кореспондираат со тоа што е прво, тоа што е човечно. Знаеш, ти да се поигруваш со зборови, со Сребреница, со тој геноцид таму, каде што имаш де-факто нешто случувано што веќе за тоа се осудени тие кои учествувале и било односно наредбодаватели били и така натаму. И сега ако министер за надворешни работи, во овој случај кандидат за председател господин Османи, кажува нешто дека ние сме ко-спонзори на резолуција во Обединетите нации, мислам дека 19 јуни таа резолуција треба да се гласа. 11 јуни. Без разлика да го порекнуваш, да не прифаќаш една вистина која е страхотна, која е геноцид. И во препукување да ти биде виновен тој кој осудува геноцид,
мислам дека и односот кон државата. Да. Гледате колку лесно тие ги менуваат ставовите кон Северна Македонија. Ако пред 3 месеци Вучич кажал ми волимо македонце, дека ги сакаме македонците, од друга страна, ако политиката на Македонија е во однос на западните земји, САД, Европска Унија, прозападна, тогаш одеднаш се менуваат квалификациите и одеднаш имаш Нивното коментирање беше канонада дека на обвинување. Нивното коментирање беше дека Македонија неблагодарна кон тоа што Србија до сега се покажала дарежлива кон Македонија за помош, за ковидот, за цели други работи и затоа ова им е како нож во грб. Меѓутоа тоа е тоа, да. Тоа е од таа приказката со чадорот и кога врне дал чадор некој, па нели ти го дадов чадорот, на крај вика чадорот го фрли, вика па не ми треба и тој чадор. И сега ако ти помогаш како соседна земја, во овој случај не мораш сега во секоја прилика тоа да го спомнуваш, односно да го менуваш дискурсот политички опција и ориентација на Северна Македонија само затоа што си подарил некакви вакцини. Тоа е ниско поигрување со политичката реторика и јас такво нешто не признавам, дури мислам сосема ниско. Иако граѓаните, народите миролюбиви кои се дали се во Македонија, дали се во Србија, нивната сплотеност, нивната комуникација е нормално. На крајот на краиштата тоа се критериуми европски, луѓето нека комуницираат меѓу себе, Да. не имат потреби разни, дали се приватни, дали се... Но никако политиката не треба да се меша во тоа каква опција, каков дискурс има државата на тие обични граѓани.